19. септември 2016 година, термин за регионалните вести на КТВ телевизија. И понатаму ја следиме состојбата со откупот на грозијето. Лозарите се разочарани бидејќи откупот е многу слаб и многу тешко можат да го продадат своето грозије. И денеска редици од трактори на откупните пунктови. Грозијето скапува откуп, нема, бараме итна седница на Советот на Обштина Кавадарци, рече меѓу другото на денешната пресконференција председателот на Обштинската организација на СДСМ Кавадарци Зоран Ѓоргиев. Пресот беше одржан пред еден од откупните пунктови на грозије. Почитувани граѓани, бараме Советот на Обштина Кавадарци да свика итна седница за алармантната состојба со откупот на грозијето. Бараме да се формира веднаш кризен штаб, што ќе инсистира владата и надлежните институции да прекинат, да се оградуваат и директно да се вклучат во решавањето на проблемот. Грозијето скапува, откуп нема. Има само неколку поединечни случаи на откуп на грозије. Селекцијата е недозволива. Доведена е во прашање основната екзистенција на лозарите. Власта е виновна за тоа. Министерот за земјоделство Цветков и кадрите на ВМРО-ДПМНЕ во владата целата ситуација ја знаат. И досега не презедува ништо и покрај нашите бројни апели да им се помогне на лозарите. Дополнителен проблем е тоа што најголем број на лозари не им е исплатен откупа за 2015, па дури и за 2014 година. Ова е недозволиво, бидејќи според законот за лозарите, досега мораше да се ги добијат парите за предаденото грозје за изминатите години. Ова ќе заврши во декември. По промените државата ќе го гарантира откупот на родот, вклучително и грозијето. А земјоделците ќе знаат и по која цена 30 дена пред почетокот на откупот. Најавуваме дека ќе има и одговорност за сите кои им нанесоа штети на земјоделците, со што е доведено во прашање нивната екзистенција. И годинава буџетот на Обштина Росоман ќе биде креиран според потребите на граѓаните и по методот на форумската заедница, вели портпаролот на Обштина Росоман Ѓорги Крстевски. Локална самоуправа Росоман и годинава општинскиот буџет ќе го формира по начинот на алатките на форумската заедница. Методот работен на седниците ќе помогне при подготовката, која пак е наметната од потребите на граѓаните, потврдува за КТВ портпаролот на општината Ѓорги Крстевски. Според него и предходно локалната самоуправа креираше врз база на граѓанинот, но сега модерна и олеснителна е форумската сесија која Росоман ја работи за прв пат. Веќе закажана е последната форумска сесија на 28 во 8 18 часот во новото училиште Пере Тошев во Росоман. Ова форумска сесија е дел од форумите во заедницата, каде што граѓаните заедно со локалната самоуправа учествуваа во изготвувањето на буџетот на општина Росоман за наредната за оваа 2016 година. Се одржа 5 форумски сесии каде што граѓаните одлучија кои проекти општината треба да ги изработи, инфраструктурни во делот на спорт и млади, односно во сите области во кои локалната самоуправа има надлежност. Затоа сега на 28-ми ќе направиме едно резиме на се што е постигнато, се што е направено изминатата година. Може ли да ги спомнеме приоритетите кои што на овие сесии беа изнесени од граѓаните и бараа да се посвети поголемо внимание и повеќе средства да бидат одвоени? Да, имаше неколку добри идеи каде што локалната самоуправа ги прифати, каде што е изградбата на тротуари на улица Маршал Тито, улица Елинденска и дел од улица Пере Тошев. Исто така се асфалтираат доста улици. Исто како проект беше и уредување на централните подречја на сите населени места, затоа во изминатите денови распишан тендер за изработка на тротуарите во централните подречја на Трстеник, Манастирец, Паликура. Беше и централното подрачје, односно уредување на главната улица во село Сирково, каде што веќе е завршен проектот. Исто така и атмосферската канализација на Маршал Тито, каде што веќе е во градба. Има и доста помали поситни проекти кои веќе се во изградба. Па Општина Росоман за прв пат соработуваше со Швајцарската агенција за обнова и развој на во овој дел, односно форумите во заедницата. Општина Росоман исто така има ново искуство во составување на буџетот. Ние предходно со граѓаните заедно го формиравме буџетот за наредните години, но сепак ова е некој нов начин
каде што и без поддршката во наредните години од оваа агенција и форуми во заедницата на исти начин и исто би го составувале буџетот. Позитивните резултати само ќе ни послужат за воиднина. Ова искуство е можност општината воиднина само да ја организира и координира форумската заедница, смета Крстевски. Со измените на програмата за развој на општина Кавадарци се предвидува изработка на студија за проект Аквапарк. Советниците во Кавадаречкиот совет на последната седница ги усвоија измените и дополнувањата на програмата за локален економски развој за 2016 година. Со измените се предвидува изработка на студија за проект Аквапарк, која ќе има за цел да изврши оцена на исплатливоста за воспоставување на јавно-приватно партнерство за Аквапарк. Потребата на општина Кавадарци за искористување на градскиот базен во форма на Аквапарк произлегува од потребата градскиот базен да се стави во функција за развој на спортски, забавни и рекреативни содржини, се наведува во образложението на измените на програмата. Исто така се додава дека аквапаркот треба да придонесе за развој на туристичкиот потенцијал, понуда на граѓаните за релаксација, како катче кое ќе се грижи за забавата на најмладите. Парите за изработка на студијата ќе бидат обезбедени од буџетот на Општина Кавадарци. Неготино ја одбележува неделата на мобилност. Ученици од основните училишта продефилираа по градските улици, покажувајќи им на постарите како би требало да изгледа секој ден без автомобили. Општина Неготино денеска активно се вклучи во одбележувањето на Европската недела на мобилност. Или по-конкретно, Општина Неготино денеска се вклучи во одбележувањето на денот без автомобили. Околу стотина дечиња денеска продефилираа по улиците на Неготино, се развидат покажувајќи им на возрастите како треба да изгледа секој еден ден без автомобили. Или, уште по-конкретно, како секој ден да се заборават автомобилите во гаражите или на паркиралиштата, а како превозни средства да служат нозете или евентуално велосипедите. По-конкретно за самата акција поразговаравме со организаторите на истата. Како Општина Неготино се приклучуваме кон акцијата Недална мобилност, која трае од 16 до 23 овој месец. Ние го утврдивме овој датум денес, поради тоа што после тоа следува традиционалниот неготински панаджур. Ева, користим приликата да ги поканам уште еднаш сите граѓани на Неготино, Тиквешијата и пошироко од Република Македонија, кои сакаат да присутуваат на таа манифестација. Ние во соработка со Министерството за животна средина, во соработка со Министерството за образование, за труд и социјална политика, во една заедничка организација, ние како Општина Неготино сме логистика и праќаме порака до сите граѓани, како на Неготино, така и во Република Македонија, да што повеќе го практикуваат овој начин на движење. Значи, да ги остават автомобилите, да малку се прошетаат низ градовите, да поминат со своите велосипеди, да се бориме за здрава животна средина, да не биде само овој ден недела на мобилност, односно да што почесто во текот на целата година, во текот на сите годишни времења, практикуваме одење пешки, дали до нашите работни места, дали до сите посекувани дестинации таму каде што сме тргнале. Еве сега овие наши млади сограѓани, учениците, ќе ни направат една презентација како треба, всушност, ние возрастните да практикуваме, да се движиме во текот на целиот период кој следува пред нас. Па, на овој ден спроведена е оваа акција Паметна мобилност, силна економија, во која учествуваат учениците од двете основни училишта Страшо Пинџор и Гоце Делчев. Вклучени сме со цел да ја одбележиме оваа акција и да покажеме и да докажеме дека почесто да ја користиме ногата во движење, да ги оставиме автомобилите кои што на некој начин ја загадуваат нашата околина. И да не биде само овој ден, туку ова дека ни биде еден мотив за секој ден во нашето секојдневие. Од утре започнуваат есенските крводарителски акции низ средните училишта во Кавадарци. Деталите во прилогот на колешката Милица Младенова.
Стартува есенското доброволно крводарување низ средните училишта во Кавадарци. Годинава по почетокот на учебната година на потек е хуманоста на учениците велат од Црвен крст. Акциите се традиционално поддржани од Министерството за образование. Не само што ја потикнуваат свеста за хуманост и солидарност, ги мотивираат учениците на добротворни цели во било која ситуација или незгода, потврдуваат од најголемата хуманитарна организација. Први во есенското дарување хуманоста ќе ја покажат средношколците од гимназијата Добри Даскалов. Таму акцијата е закажана за утре на 20 септември со почеток од 12 до 17 часот. Во четврток на 22 крв ќе даруваат средношколците од Средното општинско училиште Кирос Панджов Брко. Според правилата за крводарување, можноста ќе имаат учениците од четврта година, односно оние со полни 18 години. За останатите пресудни ќе бидат лекарите, нивната здравствена слика, но и согласноста од родителите. И двете акции ќе ги спроведува екипа на Институтот за трансфузиона медицина Скопје. Од Црвен крст Кавадарци, кој се јавува како организатор на акциите, согласно до сегашната статистика, повторно очекуваат хумана младина со солиден број дарувани единици крв. Во саботата беше одржан 25-тиот државен надпревар по прва помош во Кавадарци. Надпреварот помина во најдобар ред. Екипата на Чаир Скопје го освои првото место на надпреварот. Второ место беше екипата на Центар од Скопје и трето место екипата на Кочани. Кавадаречката екипа покажа исто така исклучително добри познавања од областта на првата помош. Како што изјави председателот на Црвен крст Кавадарци, Димитар Каракулев, сите се победници на овој надпревар. Најбитно е да се научи да се помогне на некој кога му е најтешко. Голем потенцијал на македонското органско земјоделство. Македонија може да произведува и преку двете акредитирани тела, да сертифицира органска храна за европскиот пазар, но потребно е земјоделците да склучуваат договори на најмалку 3 години со откупувачите и да обезбедат доволно количини, велат експертите. Поберувачката за органски производи се зголемува со исклучително брзо темпо и во светски рамки. Лани достигна 90 милиарди долари, за разлика од 1999 година, кога беше 15 милиарди. Македонското органско растително производство за сега најмногу може да понуди житни култури, фураж, грозје и ароматични лековити растенија, додека во органското сточарство предничи овчарството. Од спортот, фудбалерите на Љубанци од Кавадарци, иако водеа на полувреме, поразени на гостувањето кај екипата на Металург во Скопје со 3:1. Иако на гостувањето кај Металург, 70-ти на минути, нашите фудбалери имаа сосема солидна контрола на резултатот и на случувањето на теренот, како и водство од 1:0, фудбалерите на Љубанци од Кавадарци сепак за само една минута дозволија сето тоа да им се лизне од раце. Фудбалерите на Металург направија целосен пресрт на резултатот, постигнаа два гола во 69-та и 70-та минута, со што практично и го скршија противникот. Во самиот финиш Металурзите постигнаа уште еден гол за само да го заберат триумфот и со тоа да се изборат за место во првата тројка на табелата. Нормално тоа беше доста неочекуван резултат за тоа што се случуваше на теренот во повеќе од 3/4 од средбата. Кавадарчани уште од самиот старт влегоа во дуелот без никаков комплекс. Беа многу подобро поставени на теренот, не му дозволуваа на противникот да развие игра, но затоа самите доста добро ги отвораа своите акции. Таквата игра им донесе водство веќе во 9-та минута, кога Роберт Тасевски прими една топка на работ на 16-етникот, се намести и прецизно пласираше во долниот десен агол на голот на Металург. И по водството, играта беше контролирана од екипата во црвени дресови, која во второто полувреме имаше две одлични шанси да го удвои водството. Сепак, прво во 51-та минута, голманот на Металург Филип Илич спаси ситуација 1-1, а во 60-та минута Симеон Симонов со глава упати лош удар од петерецот по добриот пробег на Иво Јанакиевски по десната страна.
Во меѓувреме домашните фудбалери се обидуваат да се вратат во игра, но не успеаат да поврзат некоја акција што ќе создаде 100% прилика, односно можност, туку се обидуваат со удари од далечина. Во една таква игра најголемите шанси ги имаа во 30-тата минута кога по корнерот Дарко Дигаловски упати удар со глава, но голманот Гелов со нога изби од гол линијата. Во 44-тата минута Теодор Фидановски во контра изби сам пред голманот, но кога можеше да сврти кон средината, биеше од мал агол, пошто топката заврши крај голот. Сепак моментите на Металург дојда во 69-тата минута, кога прво ненадејно Бојан Колевски по грешка на кавадаречката одбрана реализираше шанса во 16-тникот, а веднаш потоа и Дигаловски со волеј од 10 метри прекрасно реагираше на центар шутот на Шабан Сулиман. Од тој момент до крајот на надпреварот, на теранот имаше многу повеќе нервоза отколку фудбал. Во 87-та минута по пробивот по левата страна Дарко додаде до осамениот Роберто Стаев, кој од 4-5 метри е турна топката во празната межа за потврда на победа на екипата на Металург. Да споменеме дека нашите фудбалери одиграа извонредно прво полувреме, меѓутоа во второто полувреме, како на теренот да истрче една друга екипа, се обидуваа во првите 20 минути од второто полувреме да ја повторат играта од првото, но потоа падна и концентрацијата, но падна и головите во мрежата на љубанци од Кавадарци. Според последните информации кои што ги добивме од управата на клубот, до среда би требало да бидат готови новите клупи за резервни фудбалери, бидејќи според барањата на Фудбалската федерација на Македонија, клупата за резерви треба да собере 12-мина фудбалери, а не како досега старите кои што собира од 26-7. Исто така, се очекува веќе денес утре да пристигнат и столчињата на градскиот стадион во Кавадарци, при што ќе се пристапи кон нивно монтирање. Тоа се барањата од страна на Фудбалската федерација на Македонија, кои што нашата управа требаше да ги среди и да бидат доказ дека во Кавадарци сепак ќе се игра фудбал. Токму затоа беше и суспендиран нашиот терен. Но сега, ако се тече според предвиденото, предстојниот викенд, 99% над преварот со Хоризонт Турново ќе се игра на градскиот стадион во Кавадарци. Неготинецот Димитар Георгиев, кој е трикратен светски првак во кикбокс, доминантен и на државното првенство. Очекувано и супериорно во својата категорија до 84 килограми, Кик Лајт, Димитар Георгиев од кикбоксот клубот Гладиатор од Неготино, го освои првото место, а публиката со уживање ги следеше неговите борби. Неготинецот, кој е и трикратен светски првак во кикбокс со освоени титули во 2011, 2013 и 2015 година, доминираше и викендов на Државното правенство во кикбокс, во киклайт и киклоу, што се одржа во Скопје, а на правенството учество зедоа кикбоксери од 10 клубови од нашата земја. Кикбоксерите на 1. октомври заминуваат за Босна и Херцеговина во Сараево, каде што ќе земат учество на Сараево Опен, а потоа им предстои Европското првенство во Марибор и Атина. Времето утре ќе биде променливо облачно и свежо со повремен локален дошт, ќе дува умерен до засилен северен ветер, особено долж по Вардарието и источните делови. УВ индекс 5, температура до 24 степен. Тоа беа подготвените содржини, благодарам за вниманието, имајте секое добро со нашата програма.